Добро вечер во емисијата 360 степени на Алсат. Во ова издание гостува премиерот Димитар Ковачевски. Добро вечер, добро дојдовте. Добро вечер, благодарам на поканата. Во мноштвото теми за кои сакам да зборуваме вечера, моето прво прашање е што е целта на вашата предстојна посета на Абу Даби, Обединети Арапски Емирати? Благодарам на прашањето и навистина ми е драго што го поставивте прво ова прашање. Ние во текот на изминатиот период со министерот за финансии и со неговиот тим, заедно со мојот кабинет, направивме мноштво состаноци со цел да обезбедиме финансирање на буџетот на државата по најповолни услови. Како што веќе знаете, имаме обезбедено кредитна линија од Deutsche Bank, потоа кредитна линија од Erste Bank и она што е исклучително важно е што успеавме да постигнеме договор со Меѓународниот монетарен фонд за PLL инструментот, според кој врз основа на специјалните права за влечење кои што ги имаме како држава, во текот на наредниот период имаме на располагање 530 милиони евра. И сега каде причината зошто одиме во инсталација одите во Абу Даби? Причината зошто одиме во Абу Даби затоа зашто таму имаме закажано состаноци со 4 инвестициски фондови, од кои што едниот е инвестициски фонд кој што инвестира во меѓународни финансии и таму сакаме да ја презентираме нашата можна евроврзница за идната година, а целта е да обезбедиме каматни услови за финансирање на државата по поповолни услови од она што во моментов го има на мултилатералните финансиски пазари. И само за споредба ќе ви кажам, доколку го земеме целото задолжување кое што сме го направиле во текот на оваа година, ние префрливме депозити од 250 милиони евра од минатата година за оваа година, обично се префрлаат 100 милиони, меѓутоа, со министерот за финансии оценивме дека ова ќе биде исклучително кризна година и затоа го зголемивме тој депозит кој што е префрлен и кој што депозит е со каматни стапки кои што се под каматните стапки кои во моментов ги има на финансиските пазари. Тоа беше втората проценка која што ја имаме, дека пазарот на евроврзници ќе има каматни стапки кои што ќе бидат за нашата држава во висина од 8,5, 9, па и 10%. И тоа се потврди, бидејќи кога ги видовме финансиските пазари, кога излегува Хрватска, Романија, Турција, Унгарија и така натаму, просечната цена на капиталот за тие држави достигна ниво од 7, 8, а некои издава евроврзници и по 10%. Кога патувате за Абу Даби? Во вторник. Во вторник? Во вторник, да. Аха. И одите по потенцијални нови кредитори таму? Ние таму имаме веќе закажано состаноци, инаку контактите и подготовката на состаноците тече во текот на изминатите неколку месеци. Бидејќи се работи за навистина сериозни инвестициони фондови. И само сакам да довршам за она што го започнав. Преку водење на таква одговорна политика на финансирање, за 800 милиони евра, колку што имаме префрлено депозити, направено задолжување кај Меѓународниот монетарен фонд, кај Deutsche Bank, Erste Bank, ние, доколку издадовме евроврзница, со каматните услови кои што сега важат, ќе потрошевме дополнителни 40 милиони евра за камати само за една година. Ако тоа го ставиме на рочно со 7 години, тоа значи дека сме заштедиле за оваа година 40 милиони евра, а во наредните 7 години 280 милиони евра. Тоа беа темите на кои што нас опозицијата не напаѓаше во почетокот на годината, дека немаме аранжман со ММФ, дека не сме издале евроврзница. Меѓутоа, кога веќе доаѓаме кај четвртиот квартал, гледаме дека се обезбедени сите финансиски средства, дека за идната година обезбедуваме финансиски средства и дека при тоа сме заштедели на државата 40 милиони евра само на име на камати. Моето следно прашање не е за толку високи бројки, но е принципијално. Бидејќи ова патување доаѓа во време на криза, вие носите секојдневно мерки, препораки за штедење, колкумина ќе број владината делегација за Обединети Арапски Емирати? Владината делегација ќе биде јас, министерот за финансии, министерот за земјоделие, бидејќи еден од инвестиционите фондови финансира проекти во областта на земјоделието, и министерот за транспорт и врски, кој што, бидејќи едниот од инвестициските фондови, финансира инфраструктурни проекти. Колку водевте сметка за една од препораките во еден од документите кој што неодамна излезе од седница на влада и во кој, меѓу другото, се вели дека треба да се намалат патните расходи во земјата и странство најмалку за 20%, како и да се намали бројот на членови во делегацијата при патување во странство? Ова е цитат од документ на владата од неделната седница, мислам дека. Така е, да. И тоа не е само... Водите сметка при ова патување? И не е само од неделната седница.
Тоа што е од неделната седница е во делот на фискалните мерките за фискална консолидација, односно намалување на трошоците и зголемување на приходите, таму каде што има изворни приходи на одредени институции. Меѓутоа, уште поважно е дека ние во текот на претходниот период прво намаливме за 200 милиони евра буџетски расходи кои што сметавме и јас сметав дека се дека не се необходни во услови на криза и тука пред се мислеше на службени патувања, репрезентација, набавка на возила кои што не се дел од техничко-технолошки возила во институции каде што се потребни за обавување на секојдневна работа, например, управа за јавни приходи за инспектори или во здравство и така натаму. А дополнително сега направивме уште едно кратење, односно прераспределување на буџетските средства од 100 милиони евра скоро, кои што исто така се однесуваат на вакви ставки, но и на непотрошени капитални инвестиции. Колку минак е број делегацијата за Абу Даби? Дали знаете? Покрај министрите? Не, предпоставам, ке има обезбедување, ке има советници. Со мене мора да оди еден обезбедување, тоа не можам да го... Некој од кабинетот бидејќи ке оди? Бидејќи може да има еден кабинетски службеник и тука завршува целата моја делегација. Нема ни потреба од повеќе. Добро. Ќе ви ги побараме податоците со барање за слободен пристап после посетата и ќе биде интересно да видиме дали се придржувате самите новие препораки кои што ги носите на владините седници. Предпоставам, ја разбирате логиката на прашањето. Абсолютно ви ја разбирам, меѓутоа мора да знаете дека кога председател на влада оди, тогаш има Најдобар пример може да биде премиерот. Па најдобар пример е ако воопшто не отидам. Меѓутоа, сметам дека за државата е подобро да се отиде да се разговара со тие инвестициски фондови, со оглед на тоа дека веќе има држави кои што обезбедија поповолно финансирање од она што се нуди тука во Европа, токму од таа дестинација каде што одиме. Следното прашање по рекламите. Гледате 360 степени. Во студиото на Алсат вечерва е премиерот Димитар Ковачевски. Зошто барате нови кредитори во Обединетите Арабски Емирати? Дали кредитите за кои што веќе зборувавте, кои што се обезбедени, последниот е од Меѓународниот монетарен фонд, не ги покриваат буџетските потреби? Значи, мора да разграничиме буџетски потреби од финансирање на буџетот. Буџетот е план за трошење во текот на годината, тој се прави на едногодишна основа и него го одобруваат претениците во собранието на предлог на владата. Ние за оваа година имаме комплетно обезбедено финансирање на буџетот и тоа за сите функции кои што се предвидени во него. Исто така имаме предвидено и депозит кој што ќе биде префрлен за идната година, бидејќи секоја година на крајот се префрла депозит кој што се користи во текот на првиот месец со оглед на празниците, помалиот обем на активности и затоа се користи депозитот од минатата година. За ова веќе ви кажав дека префрлиме депозит 2,5 пати поголем од она што стандардно држава како нашата го префрла од една во друга година. Тоа секогаш е тежок месец, а оваа година особено тежок. Завршувањето на буџетската година не значи дека финансискиот тек завршува на 31 декември. На нас потоа ни доаѓа следна година, во која што повторно треба да се финансира буџетски дефицит, бидејќи повторно ќе имаме буџетски дефицит кој треба да се финансира, меѓутоа имаме задолжување во странство кое што треба да се враќа. Бидејќи ние имаме кредити кои што се земани пред овој период и кои што треба да се вратат. Дали ќе ги вратиме тие кредити со финансиски средства кои што ќе ги обезбедиме на европскиот пазар или ќе ги обезбедиме и со комбинација на инвеститори кои што доаѓаат на пример од Обединетите Арабски Емирати, е прашање на каматните стапки и на условите кои што ќе ги обезбедиме. Се работи за пријателска држава, се работи за држава која што е дел од која што има стратешки партнери исти како што имаме и ние, и затоа сметавме дека тоа е дестинација во која што исто така треба да се разговара во однос на финансирање. Предпоставам дека инвестицискиот фонд за кој што зборувате е тој кој што веќе има откупено дел од акциите од Евробрзница, така наша во минатото, или не е точна таа информација? Тие детали може да ви ги даде министерот за финансии, меѓутоа, еден од инвестицијските фондови со кои што ќе имаме состаноци,
работат на меѓународниот финансиски пазар и се дел од купување на евроврзници на меѓународниот пазар. Избавувате потенцијално за евроврзница што би била издадена во 2023 година. А зошто толку долго се чекаше на одобрување на кредитот од МБФ? Мислам дека добро ме држи сеќавањето. Во април оваа година беше побарано и дојде официјалното известување од ММФ, па и најавата на Кристалина Георгиева дека е подготвена да му предложи на бордот на извршни директори на ММФ да го одобри кредитот. А чекавме многу долго. Па ние разговаравме од некаде 15 април годинава и се уште има разговори со Меѓународниот монетарен фонд, тие никогаш не прекинуваат. Еве во овој момент министерот Бесими е во Вашингтон на разговори со Меѓународниот монетарен фонд. Дали на некаков начин тој беше условен? Со некакви услови? Не. Нормално дека реформите кои што ние ги правиме, се дел од сите разговори кои што ги имаме не само со Меѓународниот монетарен фонд, туку и со Светска банка, со Европска комисија и така натаму. Меѓутоа, доколку го погледнете извештајот од постигнатиот договор, Staff Level Agreement, помеѓу владата и помеѓу Меѓународниот монетарен фонд, кој економист и да прашате, ќе ви потврди и нема да ви негира дека нашата држава се потврдува низ тој извештај на Меѓународниот монетарен фонд, дека има здрави економски политики и дека има здрав фискален и монетарен систем и управување со истите. Ме интересира, стално збор за 530 милиони, од кои што 110 ќе се трошат годинава, 170 идната година, следната, а другите? Се за предпазливост. Добро. Тоа, дали значи... е точно дека беа побарани 900 милиони? Не е точно дека се побарани 900 милиони. Ние разговаравме за финансирање на она што е потребно за оваа година, за идната година. Добивте толку колку што очекувавте? Ние добивме толку колку што произлезе за потребите на буџетот на државата за оваа, за идната година и со оглед на неизвестноста на кризата, не само за нашата држава, туку и за други држави, се остави една сума до 530 милиони евра за предпазливост, која што може да се користи во наредните години. Многу значено тука е дека каматната стапка, која што ја имаме, е помеѓу 1 и 2% и која што е најдобро нешто во однос на каматни стапки што може да се најде во моментов на светските финансиски пазари. И дополнително, ваков договор со Меѓународниот монетарен фонд е одлична основа за разговор и со Светската банка, и со Европската комисија, и со сите други билатерални и мултилатерални кредитори, меѓународни финансиски кредитори, со оглед на тоа дека Меѓународниот монетарен фонд ги има потврдено здравите макроекономски фундаменти на нашата држава. Непотврдени информации велат дека еден од проблемите што го кочеше одобрувањето на кредитот од ММФ беше забелешката на една моќна земја која што во исто време е членка на ЕУ и на НАТО, во овој случај тоа нема врска, нели? Која што имала забелешки на некомпетитивната процедура за ангажирање на американско-турскиот конзорциум Бехтел и Енка во земјава. И дека тоа е една од причините поради која што практично толку долго чекала Северна Македонија за одобрување на овој кредит. Јас нема да го кажам името на државата на која што вие алудирате, меѓутоа сигурно низ тие разговори некој помислил, бидејќи државите се наоѓаат во различни конституенции во Меѓународниот монетарен фонд, така да и ние сме во една конституенца таму. Меѓутоа, немало забелешки. Нормално дека сите проекти кои што ги има државата се разгледуваат од страна на Меѓународниот монетарен фонд. Разговори се водат на ниво на експерти, разговори се водат на ниво на директори и јас сум имал два разговори со директорката на Меѓународниот монетарен фонд, Кристалина Георгиева. Она што беше важно, она што важно да се истакне, дека проектот за коридорот 8 и за коридорот 10D, кој што со закон во собранието ќе го гради конзорциумот Бехтел и Енка, кои што имаат такви успешни проекти во регионот, и во Србија, и во Косово, и во други држави во регионот, и кои што можат да се видат како реализирани проекти, беше анализиран од сите аспекти. Исто така, тие се уверија дека договорот ќе биде направен врз основа на анализа на независна избрана меѓународна консултантска куќа која што е во процес на тендерирање и која што ќе треба да биде практично советник на владата во однос на
во однос на детализирањето на договорот, куќа која што има такво искуство, и дополнително што нашиот факултет за градежништво во државата исто така ќе биде вклучен со целата своја експертиза, при што и тие ќе имаат ангажирано меѓународна реномирана куќа од областта на финансиите, која што исто така ќе им помага во работата. Што за значи кој? Дека за кој се однесува сега ова? За исто, за истиот проект. Ага. Значи сите различни аспекти, добро, на проектот, закон во собрание за изградба на проектот, финансирање за проектот кој што ќе оди нормално од буџетот, склучување на договор кој што ќе биде во консултантство на реномирана меѓународна куќа, избрана на меѓународен тендер, и сите совети од факултетот за градежништво во државата кои што ќе има дополнително помош од меѓународна реномирана финансиска куќа при својата работа. Да се обидам да го сумирам. Сепак прашањето што го поставив на некаков начин го потврдивте низ одговорот во смисла на тоа дека ова била тема и на средбите и вие кои што сте ги имале со Кристалина Георгиева. Значи јас можам со вас да направиме емисија која што ќе трае 2 часа или 3 часа, бидејќи толку траат моите состаноци со Кристалина Георгиева, каде што не разговараме само за проектот Бехтел НК, меѓутоа разговараме и за другите проекти, но разговараме и за реформи кои што се однесуваат на законската регулатива, например, органскиот закон за буџети, реформите во јавната администрација и низа на други закони. Така да тоа премере, не се состаноци, не се состаноци на кои што се оди 15 минути тоа, се пие кафе, меѓутоа по 2-3 сата траат состаноците. Дека има загриженост кај дел од земите членки на Европската Унија на оваа тема, кои држат то владење на правото, покажува и последниот извештај на Европската комисија. Таму има јасна референца, па дури има и квалификација во која што се вели дека Законот за стратешко партнерство за изградба на коридорите 8 и дел од коридорот 10, усвоен минатата година, отвора загриженост поради тоа што го иззема проектот од примена на Законот за јавни набавки. Ова е цитатот, извештеот на Европската комисија. Така што очигледно е дека има на ниво на ЕУ, можеби кај дел од земји членки кои што успеале да го наметнат својот став, но ова е содржано во извештеот на Европската комисија кој што пред некој ден беше објавен за Северна Македонија. Она што останува е дека ние и изведувачите пред се ќе треба да ги уверат земјите членки на Европската унија дека тој закон кој што е донесен од страна на собранието, изгласан од сите пратеници, мислам дека го поддржа, дека на крајот ќе резултира со автопат коридор 8 и коридор 10, по кој што ќе се возат и македонските граѓани, и компаниите со своите превозни средства, и кој што ќе представува навистина значајна инфраструктура за поврзување на нашата држава со Албанија и со пристаништата во Албанија. Бидејќи да не заборавиме, треба граѓаните да ги убедиме исто така дека таму нема да има корупција. Јас веќе ви објаснив дека договорот ќе биде склучен врз основа на совети и врз основа на директно учество на меѓународна реномирана куќа која што е избрана, која што ќе биде избрана на меѓународен тендер. Ајде сега кога го спомнувате тоа, тука има застој. Како се случи првиот пат да биде избрана хрватска беше фирмата, ама да има руски собственик? И на крај таа, бидејќи треба да биде реномирана, да заврши до нивото да не може да понуди банкарска гаранција. Како се случи тоа? Прво таа куќа е реномирана. Ако таа треба да биде гарант за сето ова што го зборувате. Таа куќа е реномирана. Значи таа е реномирана и таа има работено многу големи проекти во регионот. Таа има учествувано на тој тендер кој што беше претходно и на кој што таа куќа победи. Проблемот се јави кога таа не можеше да обезбеди банкарска гаранција затоа зашто нивните финансиски средства беа во Сбербанк руска, која што е под санкции од страна на Европската унија, а Хрватска е членка на Европската унија. Нивното седиште е во Хрватска. И после тоа, тие поднесува дека не можат да достават банкарска гаранција, нормално, бидејќи не можеа да ги исполнат условите од тендерот, тендерот беше поништен и беше отворен нов тендер. Ама таа реномирана куќа, знаете дека за локален партнер имаше една фирма што имаше големо име, се викаше Институт за патишта, а седиштето е во едно велешко село, да речеме. Дали е тоа гарант дека навистина таа куќа нема ниту договор со нас, ниту има добиено на тој тендер, бидејќи не можеше докрај да ги исполни условите. Да, ама таа куќа, сега следната, ќе мора да биде гарант дека сето тоа ќе биде направено онака како што треба. И нормално дека тоа исто така ќе биде
Тоа исто така ќе биде прво контролирано од страна на владата, но со оглед на тоа дека се работи за закон кој што е донесен во парламентот и комисијата за транспорт и врски од парламентот сигурно дека ќе бара на одредени рокови да рапортира Министерството за транспорт и врски кај НИФ, исто така за развојот и за изградбата на. Има ли уште пари за проектот со Бехтел и ЕНКА во буџетот за оваа година? Да. А ќе почне тоа? Тоа значи целта е Бехтел и ЕНКА, тој требаше да почне некаде во летото, меѓутоа заради овој проблем кој што се појави, а тоа е со неможноста да биде потпишан договор со консултантска куќа, која што ќе треба да ги даде сите совети во однос на преговарањето на договорот. Одложено е до избор на нова куќа и сметам дека во моментот кога ќе биде избрана, тогаш Бехтел и ЕНКА ќе можат да бидат воведени во работа, кој ќе се случи договорот и сметам дека тоа може да се случи до крајот на годината. Знаете дека ДУИ сака да се идентификува со овој проект. Дали ова проект на ДУИ или е проект на владата? Ова е проект на Република Северна Македонија. Затоа што прво е предлог на владата и второ е одобрен од собранието од страна на сите пратеници. Така да, добро е што е така, затоа што конечно ќе добиеме поврзување на едно навистина светско ниво преку коридорот 8 со Република Албанија. Што е тука важно? Преку коридорот 8 со Република Албанија ние ќе се поврземе на не само со Албанија, туку и со пристаништето во Драч. Поврзувањето на пристаништето во Драч ќе значи нови можности за нашата економија. Бидејќи ние во моментов имаме пристап единствено до пристаништето во Солун. Со отварањето на пристап до пристаништето во Драч и со инвестициите кои што се прават на коридорот 8 кон исток, кон Република Бугарија, тоа значи дека ќе можеме да отвориме пристап и кон пристаништето во Бургас. Целта на коридорите е ние да станеме вистинска раскрсница, така како што сите колоквијално сакаме да кажеме дека Северна Македонија е центарот на Балканот и географски е, низ нас треба да поминуваат сите коридори, меѓутоа проблем е што во текот на изминатите 30 години независна Република Македонија и во изминатите 50 години социјалистичка Република Македонија, никој не седнал да го направи коридорот 8. Така да ние единствено до сега сме функционирале со коридорот 10, сме биле единствено зависни од пристаништето во Солун и сме можеле да работиме само со таа делница. Сега, со правењето на коридорот 8 на запад и на исток, со нашето учество во изградбата на гасната инфраструктура, која што оди југ-север, од Александрополи преку Солун за Неготино и Скопје, стануваме на вистина раскрсница на Балканот. Така како што и треба да биде. Ако добро паметам, последно имаше 100 милиони евра во буџетот за оваа година, за оваа намена, се уште се толку? Треба да провериме во последната преследба. И мислите дека ќе ги потрошите сите? Ние имаме воведено капев механизам во владата. Тој капев механизам значи следење на месечно ниво на капиталните инвестиции. И сите оние инвестиции, и тоа го воведовме министерот Бесими и јас кога бев негов заменик, затоа што се случуваше. Има институции кои што имаат на својата буџетска сметка, односно во својата буџетска графа капитални инвестиции, немаат ефикасност да ги искористат и до крајот на годината седат и остануваат неискористени. Капет механизмот значи дека таа институција која што не ги искористила во текот на предходните квартали средствата буџетски за капитални инвестиции и се одземаат и се ставаат ка институција која што има подобра реализација. Па сега, каква е веројатноста кога на 15 октомври се уште не е избрана ниту консултантската фирма дека тие пари ќе бидат значи потрошени? Тоа значи дека сумите кои што беа на почетокот предвидени се одземаат од Министерството за транспорт и врски и се ставаат за други намени во буџетот. Добро, како би ги дефинирале вашите односи со ДУИ, бидејќи сме веќе на таа тема? Односите со ДУИ можам да ги карактеризирам како исклучително коректни, исклучително продуктивни и професионални пред се со министрите во владата. Павле Трајанов вели, СДСМ има сербилен, точниот термин. Сербилен однос кон ДУИ. Јас таква терминологија не користам.
Меѓутоа, можам да кажам дека дури во владата има квалитетни министри. И дури сега во оваа криза, со оглед на ресорите кои што ги покрива ДУИ, а кои што се најмногу изложени на справување со кризата, сметам дека министрите кои што ДУИ ги има предложено се навистина квалитетни. И јас можам да кажам само пофални зборови и за министерот за економија, и за министерот за финансии, и за другите министри, меѓутоа доминантно овие се тие кои што се и пред јавноста и кои што ги подготвуваат мерките, вклучително заедно со вице-премиерот за економски прашања, со министерката за труд и социјална политика, така да сметам дека односите во една коалиција и во една организација единствено можат да се градат доколку сите се насочени кон остварување на една заедничка цел. Ние имавме остварување на заедничка цел отпочнување на преговори со Европската Унија. И тогаш тимот беше министер за надворешни од ДУИ и министерот за евроинтеграција од СДСМ. Целта остварена. Целта е справување со енергетската и економската криза. Имаме антикризни мерки од 760 милиони евра за најранливите категории на граѓани, за стопанството, за одржување на ликвидноста, за субвенционирање на електричната енергија. И да не забораваме, ние немаме ниту еден ден без рестрикција. Отидите во регионот, во земјите, да видите тие кои што имаат нето увоз на електрична енергија како нашата, дали помина без рестрикции. Имаше држави во регионот со рестрикции. Дали тоа значи дека ги тие работат кон остварување на целта. Јас, за разлика од господинот Трајанов, не доаѓам цела кариера од кабинети. Значи, јас својата професионална кариера, 22 години, сум ја градел во приватниот сектор. Во текот на својата кариера сум работел во мултинационални компании, каде што во тим сме работеле луѓе од Германија, од Австрија, од Чешка, од Аргентина сум имал колеги на ниво на директори, со кои што начинот на соработка е начин на остварување на заедничка цел и визија. Сервилноста, јас не сум бил дел од владата на Никола Груевски, меѓутоа верувам дека таквиот начин на комуникација и таквиот начин на функционирање повеќе би наликувал на такво време. Меѓутоа, не сум бил дел од тоа време. Сепак, тоа што јас сум премиер и тоа што Социјалдемократскиот сојуз е предводник на оваа влада, гарантира дека односите во државата и во владата пред се, се насочени кон остварување на визијата за Европска Македонија. Зошто темата балансер до сега не дошла на седница на влада, премиере? Темата балансер, прво, не е одлука на влада. Темата балансер произлегува од Охридскиот рамковен договор. Балансерот не е воведен од оваа влада, туку балансерот е воведен од предходната влада, чином во 2015 година. Од 2001 до 2015 година, исто така тој постоел, меѓутоа не постоел како софтверско решение. Туку тоа се правило на некој вручен начин, каде што во секоја институција при пензионирање, при примање на нови вработени, се водела сметка за правична застапеност на, на заедниците во државата, согласно со тоа што тие биле застапени во пописот од 2001 година. 2015 година е воведен балансерот како алатка во Министерството за информатичко општество и администрација и тој како таков постои до ден денес. Она што единствено се направи е вметнување на новите податоци од новиот попис кој што се правеше 2021 година, а чии што резултати се објавија во текот на 2022 година. Да, но важно е кои податоци се ставија таму. Ставени се податоците од вкупно попишаното население, плюс зголемени за некаков процент од оние што беа административно попишани, наместо да бидат вметнати податоците од резидентното население. Значи, вака сега. Прво, да одговориме на првиот дел од прашањето. Балансерот кога е направен, тој е направен со збир 100%. Нормално е тоа. Тоа е нормално. Меѓутоа, ние во државата, заради бојкотот на ВМРО ДПМН и Левица, имаме 6,2% необфатено население, за кое што не постои податок за етничка припадност. Тие 6,2% софтверот самиот ги беше распределил на првиот ден, бидејќи збирот е 100.
и тие 6,2% ги распределува на сите други согласно со нивното учество. Тоа е исправено, бидејќи ако некој нема етничка припадност, не може да припадне ниту една заедница. Што се однесува да, до... Да, и точно е, дека сега ги нема тие проценти, ги има процентите од вкупно попишаното население. Зошто се тие не одрежи денкото? 2001 година, кога е правен пописот... 2002. А кога е правен пописот, тогаш има вкупно население. Во тоа вкупно население влегува населението резидентно и сите оние кои што се надвор, бидејќи ние мораме реалноста да ја гледаме. Тие врз основа на лични карти и пасоши кои што ги оставиле на своите роднини, се попишани како да се тука. И тоа е вкупното население. И ние тогаш сме биле 2 милиони и 15 илјади жители во државата. Дозволете тука да не се согласам на ниво на факти, бидејќи во 2002 методологијата вели дека се попишува резидентно население, она што е затекнато тука на ниво на држава, и она која што е најмногу до 12 месеци надвор. И на крај бројката е 2 милиона и неколку десетици илјади население. Тоа е еквивалент на формулата за резидентно население на пописот 2021 година. Значи, тоа што е попишено како вкупно население во 2002 година е еквивалент на резидентното население во 2021 година. Не е попишувано население кое што е повеќе од 12 месеци надвор од државата. Јас ги проверував за мои новинарски потреби и интереси, овие податоци, и во ова сум сигурен што го кажувам. Значи, ние можеме да водиме за ова дебата. За ова е водена дебата и 2001 година и треба сите да седнат на маса, кои што е воделе дебатата во 2001 година во однос на равноправна застапеност на етничките заедници и така натаму. Принципот мислам дека никој не го спори, премиере, и тоа е вреден принцип кој што придонел за интеграција на помалите етнички заедници кои биле на маргините во општество. Не е спорно. Прашањето е дали некој што е надвор од държавата треба да го земаме во предвид кога ќе се вработуваат луѓе во јавниот сектор. Затоа велам дека треба добро да се разгледа методологијата во 2001 година, потоа добро да се разгледа методологијата на неуспешниот попис кој што го имавме чинам во 2012, а знаеме од кои причини беше прекинат, и да се спореди со методологијата од 2021 година. Кога таква анализа ќе се направи, ќе дојдеме до одредени заклучоци кои што оние кои што го договориле балансерот, а тоа значи сите заедно, бидејќи да не заборавиме дека балансерот е резултат на Охридскиот рамковен договор. Ако немало Охридски рамковен договор, тогаш веројатно не би имало ни балансер во нашата држава. Тоа ако го прашате на пример и премиерот кој што го вовел балансерот, ќе ви го каже истото. Така да секоја измена во законот, бидејќи тоа не е владина одлука, балансерот, тоа е законско решение, треба да биде најдено низ еден таков диалог, меѓутоа пред се преку споредба на методологиите кои што се користени во 2001, во неуспешниот 2012 и во пописот 2021. И уште нешто многу важно, што јас лично го сметам, меѓутоа мислам дека такво тоа моје мислење го делат сите политички партии, е дека треба да се најде механизам за да нема злоупотреби кај балансерот. Бидејќи и вие сте сведоци и сите дека често пати се случува, луѓето и по неколку пати да ја менуваат својата етничка припадност при конкурирањето. Дури и на исти конкурс. Дури и на исти конкурс, се со цел да влезат на одредено работно место. Сметам дека тоа е повреда на... Не можете да кажете законски, бидејќи ние немаме документ за потврдување на... И на крај тоа, наистина е... Меѓутоа е повреда на етичките принципи. И навистина, еве да ја земеме, например, ромската заедница, јас сметам дека за нив треба да се направи и обука, и поголема промоција на местата кои што им следуваат. Бидејќи, ако тие не ги видат местата кои што им следуваат во одредени институции, тогаш многу често врз основа на вакви злоупотреби може да се случи некој друг да се пријави по таа етничка припадност и да го заземе местото без никаква основа за таква припадност. Генералната тема е односот кон ДУИ. Дали размислувате, иако е може би се уште рано, бидејќи вие повторувате дека изборите ќе бидат речиси во редовниот термин, може би заедно со председателските пролетта 2024, за евентуален предизборен заеднички настап со ДУИ на тие избори?
Јас сметам дека во овој момент е рано да се зборува за тоа, бидејќи изборите се во 2024 година. Како и да е, тие ќе бидат или на крајот на првиот квартал, или на почетокот на вториот квартал, што значи дека имаме доволно време до тогаш. Она на што треба да се фокусираме во моментов е остварување на програмата на владата, но пред се сите заедно во општеството, тука не мислам само на владеачката коалиција, која што докажа дека е концепт кој што сака да види Северна Македонија во Европската Унија, туку и сите други кои што треба да помогнат прво во борбата со оваа голема енергетска и економска криза со која што се соочуваме преку одблокирање на собранието и учество во обврските кои што како држава ги имаме во однос на што побрзо зачленување во Европската Унија. Тука пред се мислам на учество во скрининг процесот, на учество во уставните измени кои што ни предстојат, на учество и понатаму на измена на одредени законски решенија кои што нема да бидат едноставни. Бидејќи пристапувањето во Европската Унија значи големи реформи кои што ќе можат да бидат направени, а тоа ќе го видиме најдобро во ноември идната година кога ќе дојде извештајот од скринингот. Бидејќи многу луѓе сакаат да кажуваат дека ние сме поминале скрининг, ние до сега имаме поминато само еден објаснувачки скрининг. Меѓутоа, билатерален скрининг никогаш Северна Македонија не поминала. Како ви стојат работите во СДСМ? Предпоставувам лично немате многу време да се занимавате со состојбите во партијата. Вие сте кризен премиер практично од кога дојдовте, цело време сме во некаква криза. Кој води грижа за партиските состојби, за кондицијата на партијата? Па денес ја имам состанок заедно со другите членови на извршниот одбор. Социјалдемократскиот сојуз се консолидираше после поразот на локалните избори минатата година. Ги екипираше извршниот одбор, сите општински организации. Значи, ние имаме над 80% нови председатели на општинските организации. И нормално дека сите оние активности кои што се однесуваат на внатрепартискиот живот, на воспоставување на активностите кои што се потребни на ниво на општински организации и местни организации, се веќе завршени и многу скоро ќе ги видите општинските комитети, односно општинските организации и местните организации на Социјалдемократскиот сојуз на терен помеѓу граѓаните со организирање на трибини. Зошто не тргнавте во помирување со Максим Димитриевски, да речеме? Нек ни ве видовме на еден настан заедно на 11 октомври. Зошто дозволивте Максим Димитриевски да продолжи еве сам да гради некаква политичка кариера, најувајќи настап на следните парламентарни избори самостојно, веројатно, и кој остави простори за коалициска соработка? Јас бев тој кој што кажа дека државната прослава треба да биде на 11 октомври во Куманово. До сега во Куманово никогаш немало државна прослава на денот на народоосвободителното востание 11 октомври. Сметав дека треба да имаме државна прослава и имавме навистина достоинствено прославување на тој ден. Нормално дека говори одржавме јас како председател на владата и градоначалникот на Куманово. Градоначалникот на Куманово има своја политичка агенда, меѓутоа ние сме демократско општество, во кое што демократско општество секој може да ги артикулира своите политички ставови. И јас никогаш до сега не сум се мешал, нити па ќе се мешам, доколку некој има различно мислење од мислењето во политичката партија. Сметам дека Социјалдемократскиот сојуз е отворена партија, има место за сите, и дека секој може својата политичка визија да ја артикулира во Социјалдемократскиот сојуз. Јас дури и важам за човек на кого што може секој став да му биде кажан, меѓутоа, исто така важам и за човек кој што секогаш ќе ви го каже своето отворено мислење за секој член или за секој орган на партијата. Зошто не се решивте за подлабински промени подолу во структурата на владата, на директорските места пред се? Ова е практично наследена екипа од Зоран Заев. Па јас не би се сложил со вас. И сега ќе ви кажам зошто не би се сложил. Постојат институции во владата кои што веќе имаат нови директори од моето доаѓање. И тоа не се ставени таму затоа зашто сметам дека треба да се нови, туку сум сметал дека перформансите на тие кои што биле
не биле на нивото на кое што треба да бидат. Дел си заминале и со на критичните на точки. Директорот на Електрани е ист. Директорот на Царина е ист. Директорот на УЈП е ист. И сега да не продолжим да ги редам. Ова се значи, директорот на Царина дојде некаде при крајот на мандатот на претходниот премиер. И кога беше биран директорот на Царина, јас бев заменик министер за финансии. И јас за директорката на Царина, која што има 20 годишно искуство во Царина, и тоа на директорски позиции, во исклучително важни сектори, како што се информатичките технологии, сметам дека е добар директор на Царина и дека добро ја извршува својата работа. Меѓутоа, ако погледнете други, например, имаше дел кој што дадоа оставки, меѓутоа и дел кој што беа разрешени. Имаме нов директор на Пошта, имаме нов директор на Државниот санитарен инспекторат, имаме нов директор на финансиската полиција. Ке има ли и кога нов директор на Агенцијата за национална безбедност? Дали и таму е во прашање судир на интересни групи внатре во партијата? Околу тоа кој да биде директор? Се слушаше едно име, па потоа наводно се напушти таа идеја, па друго име. Ке има директор, бидејќи актуелниот треба да оди амбасадор? Да, актуелниот ке оди амбасадор и нормално штом ке отиде, ке биде именувано ново лице. Јас не би навлегувал во коментирање на она што во јавноста се зборува во однос на избор на нов директор. Прво од една причина што јас навистина доаѓам, како што ви кажав, 22 години јас работам во приватниот сектор. И никогаш не сум имал до тогаш контакт со безбедносните служби, така да не можам да имам лично познанство за да можам да учествувам во вакви дискусии. Меѓутоа сметам дека треба да биде на таква институција личност кој што ќе биде врвен професионалец и кој што ќе ги застапува интересите на државата. Исто така не треба да заборавиме дека ние сме земја членка на НАТО, дека имаме свои стратешки партнери и исто така дека при таков еден избор на директор ќе треба да се внимава и на одржувањето на нашите одлични врски и со партнерите во НАТО, и со стратешките партнери на државата, но пред се да биде решение кое што ќе биде за државата, а не како што вие велите за одредени лобирања. И тоа е мојот личен став. Кога ќе именувате нов директор на НАТО? Штом ќе биде селектирано име кое што ги задоволува тие критериуми, тогаш ќе биде веднаш именувано. И сам за сам крај документот кој што деновиве предизвика многу реакции пред се од синдикатите, нема премногу во детали да ве прашувам, освен можеби за делот кој што се однесува на колективните договори кој што некако најмногу ги вознемирува синдикатите. Тоа е овој документ кој што е дел од владината седница одржана на 9 октомври, а се однесува на мерки и препораки за намалување на расходите. Тоа што најмногу ги погодува синдикатите е девалвацијата на колективните договори. Прво, имате препорака до институциите од јавниот сектор да не склучуваат поединечни колективни договори со кои се предизвикуваат дополнителни фискални импликации. Ако веќе имаат склучено, велите да ги ревидираат одредбите кои што носат значителни фискални импликации и така натаму. Министерството за култура ви е посебно опфатено во посебен параграф во тие мерки, таму синдикатот можеби најостро реагираше. Вчера, што е вашиот коментар во однос на ова? Бидејќи сепак сте премиер што раководи левичарска партија и некако односот кон синдикатите би требало да ви биде посебен. И ми е посебен. Меѓутоа, гледате дека не сите синдикати се бунат. И вие точно кажувате кои синдикати не им одговара тоа. Добра, ми синдикатот на УПОС, да речеме, исто така е кредибилен синдикат. Јас од првиот ден докажав дека сум левичарски премиер. Затоа зашто и пред тоа како заменик министер за финансии и пред тоа како член на економскиот тим на Социјалдемократскиот сојуз. Зошто? Затоа зашто минимална плата која што беше на ниво од 9000 денари во време на претходната нелевичарска влада беше качена на 18000 денари. Значи само од моето доаѓање имаме зголемување на од 15 на 18000 денари на минималната плата. Тоа е број 1. Број 2. Пензиите. Прв премиер кој што ги покачил пензиите за 10% во неизборна година. Вие добро се сеќавате кога пензионерите беа адресирани само пред избори. И ќе добијат некое покачување, се со цел да се оствари, да се освои. Прашањето е зошто јас кажав не. Ќе воведеме нова методологија,
во која што ќе добијат заслужено покачување. Ова, во текот на оваа календарска година 10%, во текот на 12 месеци од март оваа година до идната ќе бидат 16% покачување. Зошто ваков однос кон колективните договори? Колективните договори, прво сметам дека треба да имаме еден општ колективен договор, кој што ќе биде исто така пропратен со закон за плати во државата. Ние во државата Васко немаме закон за плати кој што ги унифицира платите. И тоа е исто така една работа во однос на тие обиди за намалување на трошоците за плати. Значи, таму не се мисли на намалување на плата на вработен кој што има договор за работа, туку на трошоците за плати. Вие ако ги видите менеджерските договори на директори на јавни предпријатија, значи на директори на јавни предпријатија, кои што прават загуби години наназад, на членови на управни одбори, на членови на надзорни одбори, имаат поголема плата од два министри заедно, а креира со години загуба и не прави ништо таа загуба да се намали. Значи, ништо не прави. Не ги намалува трошоците, не ги зголемува приходите. Единствено што знае да направи е да дојде у владата и да каже дајте ми финансиска помош. Тоа не е менеджер. Второ, ќе ги погледнете менеджерските договори. Тие менеджерски договори имаат само права на менеджерите. Ама тоа не се регулира со колективните договори. Кај колективните договори? Треба да се направи колективен договор кој што ќе биде усогласен со методологијата за зголемување на платите. Бидејќи ние кога ја формиравме минималната плата, со синдикатот договоривме и на кој начин минималната и сите други плати ќе раснат. Има одредени колективни договори кои што во своите предпоставки имаат, односно во своите одредби, имаат прогресивно зголемување на платите со порастот на минималната плата. Значи прогресивно. И сега вие имате вработени во одредени институции и министерства кои што имаат поголема плата од председателот на државата. Такви случаи има. Значи обратите се во институции, дел од тие институции се во рамки на владата, меѓутоа дел се под собранието. Она што ја зашто се залагам е да имаме конзистентност во платите. Тоа и граѓаните го зборуваат. Тоа и вработените во јавната администрација го зборуваат. Вие погледнете го извештајот на Европската унија. Во еден дел многу јасно кажуваат дека државата има мали капацитети во однос на искористување на европските фондови. Знаете зошто е тоа? Затоа зашто во Министерството за финансии, во другите министерства, луѓето кои што работат, кои што се високо квалификувани, кои што мора да знаат повеќе странски јазици, имаат пониски плати, од вработени во одредени институции и си одат. Кои што не знаат што им се дневните обврски. И си одат, така да можете да најдете многу македонци или наши државјани и македонци и албанци и така натаму и во Црна Гора, и во Хрватска, и во Босна и Херцеговина, кои што работат за приватни консултантски куќи на европските фондови. А ние овде ги немаме. И затоа мораме да ставиме ред. Да се знае кој, зашто и колку заработува. Значи, не може, не сакам да спомнувам називи на работни места. Што вие ако навлезете во називите на работни места и да ја видите платата, поголема плата од председател на држава, поголема плата од председател на Уставен суд. За претениците не сакам ни да зборувам, тие имаат и министрите. Претениците и министрите имаат замрзнати плати согласно со антикризните мерки од пред 10 години. И сега тие вработени, значи не се тоа сите вработени. Тоа се дел од вработени, помали групи, кои што имаат плати поголеми од сите овие, велат ништо да не се менува. Добро, на нив им одговара не да не се менува. На нив им одговара само кај нив да стои таква методологија. Ама погледнете ги институциите каде што има такви колективни договори. Немаат пари за капитални инвестиции. Немаат пари за нови програми. Имаат пари само за секоја година зголемување на платите. Ова е очигледно тема сама за себе за цела емисија. Ова е тема сама за себе за анализа. Јас 20 години сум поминал со овакви теми. 20 години ми поминале професионални во овакви теми. Како секој работник да биде најефикасен и за тоа да биде награден согласно резултатот кој што го дава и да може да напредува. Многу актуелни прашања остана неотворени вечерва, ама сепак и во дневните ваши настапи одговарате на прашања на новинарите, така што јавноста има шанси. Секоја моја пресконференција е минимум 45 минути. Добро, благодарам што бевте дел од 360 степен. По паузата е саботажат.
Новинарите се фрустрираат и се хиперсензитивни кога некој ќе се обиде да се стави во нивна улога и од нив ќе бара одговори, особено кога се свесни дека нема да успеат да најдат адекватен исказ со кој ќе возвратат на поставената дилема. Сакам само едно да ве прашам вас, новинарите. Без прашање кон новинарите ќе ве молам, оти сме алергични. Зошто земјоделецот сида не го фаќа? Е, јас ќе ви одговорам на прашањето. Сида не може никој пат да го фате заради тоа што работе за курово здравје. Сидата е слична со инфлацијата. Нема секс, нема сида, нема пари, нема инфлација. Исплашена дека со една од кризните мерки во планот за штедење ќе биде начната незината комфорна зона. Администрацијата тивко, ама наметливо преку своите синдикати почна да го искажува својот револт. Се додека премиерот не излезе и ја смири ситуацијата. Во однос на тој дел, не станува збор прво за платење на кратите. Ова лексичка грешка не значи дека во тој барван нема да влезат големите менаџери и директори кои управуваат со пари на граѓаните. Иако со квалитет, знаење и искуство, и ним неприродно им се редат зборовите, штом фатени во теснец за евентуалните собствени неправилности, го обвинуваат тој што нив ги сомничи. Како е можно 113.000 да ви е основна плата, а 192 да бидете платени за дежурство? А овие работи се интерни документи кои вие не знам како сте стигнали да ги добиете. Кој му ги дава вие? Јас ќе те тужам за злоупотреба на моето, на мојата службена должност, ако продолжиш овака, јас ќе те тужам тебе. Не бива ни да земаш голема плата, ама па баш не, ниту да не земаш ич. Иако имало и има и такви кои се меракли и да работат за јавно добро, ниту ним не им е лесно. Владата ги смета за суспектни сите што божем работат про боно, па дури и оние што постојано им ги лепат. Има политичари кои што велат ја ќе работам без плата. Јас не верувам у луѓе кои што работат без плата. Минатиот месец за кога се објавени платите, вице-премиерот Анѓушев взел 80.200, но тој платата не ја подигнува, туку ја донира. И ќе кажам уште една работа. Јас не верувам во луѓе кои работат без плата. Јас се откажувам од градоначалничката плата. Од сето ова излегува дека товарот на сето штедење што го најави владата уште веднаш се струполи врз левица. Иако тоа машки го трпат, ама мора да реагираат кога неправедно и само ним, ќе им биде тргнато каблето од штекерот. Значи, не сум педер, че да се жалам за вакви глупости. Некој ми го чепкаше лаптоп. Некој дојде и ми го затвори лаптоп. Некој ми го исклучи лаптоп. Ја тука изгубив 2000 евра, бе, човече. 5 минути бе фофлање. Кој ќе одговара тука? И на крајот, тога оптимизмот за состојбите на толку високо ниво, па со леснотија се прават интересни споредби со географската положба во однос на соседите, особено со омразенија. Добро, сепак ние сме Запад за Бугарија. Они, знаете, секој пат Запад кога е ке вас ми има, додуша нашиот Запад е друг, на Македонија или кој Југославија кој имавме, Запад, Италија, Австрија, мислам, така беше тоа. Многу фенси Запад. Носталгијата е силна поради сеќавањата на младоста. Ама таа со југо предзнак е дијагноза. Ниту 30 години потоа, за неа не може да се најде лек. Толку за вечера. Пријатно.